Господин Чеботаров, еве на неполни 24 часа пред почетокот на референдумското изјаснување на граѓаните, дали подготовките во Општинската изборна комисија одат согласно планираното, дали веќе ги распределивте избирачките материјали до секое гласачко место и во тој дел дали навремено ви беа доставени до вас? Така. Општинската изборна комисија Струмица, согласно обврските кои произлегуваат од изборниот законик и од законот за референдум и насоките од Државната изборна комисија, во текот на денешниот ден ги заврши подготовките за гласањето, предвидени за сабота како ден пред гласање. Тоа значи дека сите 83 избирачки одбори навреме ги подигнаа материјалите за гласање и во дел од нив, некаде во 43 избирачки одбори, имат гласачи болни и немоќни лица, така да веќе се на терен и се спроведува гласањето на болните и немоќни лица, вкупно 107 по наша евиденција. Така, значи 107 болни и немоќни кои што во дијапазонот на општина Струмица. Колку гласачи утре ќе го имаат правото на глас и спомнавте во колку гласачки места? Па, согласно со информациите кои ги добивме и избирачките списоци кои веќе ги денес дистрибуиравме, на територијата на општина Струмица се запишани вкупно 49.086 гласачи, од кои 46.894 на основниот избирачки список и 2192 гласачи на посебниот избирачки список. Тоа се наши граѓани кои имат право на глас, а се наоѓаат надвор од државата. Во однос на претходните парламентарни избори кои што беа минатата година, дали има големи поместувања во однос на бројот на избирачите или останува ист бројот? Има благо намалување на бројот на гласачите. За илустрација, на локалните избори имавме 49.318 гласачи, значи нема некоја голема промена во бројот на гласачите. Така, во однос на сите други подготовки за утрешниот ден, очекувате се да помине според планираното, навреме да бидат отворени гласачките места, дали некаде очекувате да има проблеми, меѓутоа со оглед на тоа што и се одвиваат во есен, нема, нели, некои климатски проблеми кои што може да оневозможат избирачки одбори да одат на место? Па, на основ на информациите со кои ние располагаме, досега не се забележани проблеми во делот на амбиентот, на просториите. Имаме четири избирачки места, кај кои, согласно изборниот законик, нема услови за чување на изборниот материјал и тие материјали се наоѓаат овде кај нас, во седиштето на Општинската комисија, и ќе бидат подигнати утре наутро заедно со избирачкиот одбор. Така да не очекуваме никакви проблеми. Така, ви благодарам. Благодарам на вас.